Почитувани, започнува уште едно издание на емисијата Одблиску со на телевизија Мега. И за денеска на вистина имаме еден интересен гостин со цел одблиску да ви го доловиме на сите вас гледачите на телевизија Мега, но се разбира и на сите останати гледачи кои што ја следат оваа емисија ширум Македонија. Со цел, како што кажав, одблиску да ви го доловиме, односно подетално да позборуваме и за сето она што тој го работи, но од друга страна да опфатиме и некое приватно прашање од приватниот живот. Морам да кажам дека ми представува на вистина огромна чест и задоволство што во денешното издание на емисијата Одблиску со го имаме диџејот кој што би рекла дека е најзаслужен за забавите ширум Македонија. Добро познатиот на сите диџеј Андреј Ѓошев. Здраво, добре дојде пред се во мојата емисија. За поканата пред се за емисијата и се надам дека ќе имаме убаво интервју. Така, верувам и јас дека навистина ќе уживаме во овој заеднички разговор, како што кажав, со една единствена цел, што се поблиску да те доловиме до нашите гледачи. Како што кажав на самиот почеток, по самата најава, ти си најзаслужниот за добрата забава која што се прави во ширум Македонија. Да. Најзаслужниот. Како да ви кажам, едноставно јас премногу години работам, значи сега сум 23 години, од мојата 15-та година работам со прерано починатиот Ацо Конга. Тој беше човекот што, да речем, ме пикна во целиот ноќен живот, во параван, како да го речем, на забави, на музика, на контакти и така. Така, ете, ќе кажам дека и ги правиш да се согласам најдобрите забави. Мило ми е. Како што кажа, твојата 15 годишна возраст некако навлезе во овој параван. Ете, токму тоа би сакала да го споделиме со нашите гледачи, да те навратам на самите почетоци, па ќе позборуваме за тоа како се одвиваше твојата кариера. Кажа дека благодарение токму на Ацо Конга, ти започна со оваа професија? Не, извини што ќе те прекинам. Јас започнав од 10 години, не знам како да кажам, сум снимал музика, ми било кеф да имам онака, да имам колекција, па ја снимав на луѓето, ја ширев едноставно. И првите почетоци ми беа во тогашно Талија, на 11 години ме зема, пред забавата да пуштам, значи од 6 до 8 сум пуштал музика, пред да дојде диџејот во Джовани, бившо на времето уште. Јас бев премногу мал и сепак тоа што живеам можеби на широк сокак, ми дале шанса тие луѓе да покажам што знам. А сепак мојата соработка со Ацо Конга почна на 15 години. Главен виновник за тоа е Мичо од Бурек, собственикот, да поздравам него, фала му на сето ова. Тој на неговата плажа градиште ме запозна со Ацо Конга. Мислам, лето беше, пред почеток на лето. И низ цело лето Ацо Конга ме учеше, ми даваше совети, идеи околу на тоа каде да се впуштам со музички план. И веќе во септември го имавме првиот настап на Гроздовер во Кавадарци на мојата 15 годишна возраст. Бевме на главната сцена заедно со Нокаут и беше супер. И од тогаш, да кажем, цело време работам по клубови, по кафичи, немам застанат, да речам, викенд нема застанат. Така, навистина голем предизвик е, те би рекла, за дете кој што има 15 години, кој што се уште созрева на некој начин, ете да застане на една таква бина покрај Ацо Конга, голем број на народ, ете, токму на Гроздоверот во Кавадарци. Тоа е сепак огромен настан. Така, какво беше искуството, ете, како се сеќаваш на тој прв настан, што би рекла од друга страна, можеби поголем предизвик, ете, нешто посериозно? Одговорноста е многу голема, јас искрено кажам, мислам дека тоаш воопшто добро не се покажав. Но сепак Ацо веруваше во мене и со тек на време јас се искалемив и стварно достигнав некој ниво што никогаш не сум задоволен, но секогаш може да се и напред. И сепак тој беше задоволен, толку години со мене работевме, скоро 5 години, до, да речам, последната година од неговиот живот, кога тој не можеше да се протистави на болеста повеќе, за жал. Така, но во секој случај... Јас цело време, извини што ќе те прекинам. Нема проблем. Цело време сам настапував со него, си правев комбинации, значи паралелно од со него имав и свој виджеј сетови, значи со видео настапував. Имав проекти со саксофон после Ацо Конга, сам пак, па со Боге Конга од битова и така, цело време сум активен. Така, значи, од овој разговор, ете би заклучила дека можеби токму и Ацо Конга
е најзаслужен за она За она што сум го постигнал, што си да. денеска. Да. Така, ете, нели, битни се тие први почетоци, односно Па да да. се даде можноста на една млада личност да се испроба во нешто ново и ете на некој начин да те запознае со сите луѓе кои што се во Сепак оваа контактите се професија, најбитни, така. да. Контактите се најбитни. Знаете, дома седење контакти не може да се постигне, треба цело време со луѓето со. Не само во Битола, с најмалце сум во Битола, значи низ цела Македонија треба да контактираш. Пред се да си пријател треба со сите. Не само за работа да контактираш. Значи соработката е најбитна, пријателството, се. Тоа Така. е како, не знам, начин на живот ми е мене тоа. Така, во секој случај потполно се согласувам дека пријателството, пријателите се најголемото богатство на еден човек. Како се одвиваш, ете, после тоа самата твоја кариера, како што кажа, бројни настапи, не само во Битола, туку ти настапуваш и надвор во Македонија. Па вака искрено ви кажам, јас најмалце сум активен во Битола. Може би е глупо, може и себично е така што велам, ама Зошто е тоа така? па не знам зошто е стварно. На лето пример сум резидент во Битола на многу места, во Инстинкт, во Позитив, на базенот Олимписки пуштам денски, не знам, Белата нокша, прај Бобо и така, ама цело време се појќе и појќе сум ангажиран надвор. Не знам дали ноќниот живот во Битола е сменат или може мојата музика не му одговара, не знам. Али тоа е, сепак. Така, ете како што кажавме, навистина си присутен во цела Македонија. Се чувствува ли може би разлика од град во град, од место чувствува, да. во место Енергијата каде е- што пушташ? Енергијата е различна секаде. Секаде има различна публика, различна вечер. Многу фактори се битни за забавата. И сегде има поминувам различно, знаете, негде ќе поминам 2-3 пати супер, па еднаш ќе некогаш лошо, ќе депресивно, не ради мене, не ради може би луѓето пари немаат, ете, да пијат, да се забавуваат, знаете, многу фактори има. Али во главно е окей. Така, се согласувам така дека за добра забава пред се, нели, се луѓето, но од друга страна Да. и добрата музика ама треба да сепак се Тоа е погоди. комбинација, во секој појќе работи случај. треба да се погодат. Мене искрено ретко ми се дешава лоша забава и сум многу среќен ради тоа. Да доживеам онака да нема луѓе, да е празно, да не реагираат на музиката, многу премногу ретко. Дори не ни се сеќавам кога ми се десило така, не дека не се десило, али сепак ретко е. Така, каде, ете, од сите тие многобројните настапи ширум државата, кој е на место, оној град кој што ти оставило најголем впечаток, каде што луѓето постојано се највесели, нели сакаат најмногу да се забавуваат? Ако кажам еден, ќе бидам погрешно сватен. Ете, омилено место кај што настапувам из Македонија ми е Струмица. Клуб Платинум. Тоа е еден од најдобрите клубови во Македонија без конкуренција. Значи целата екипа што го работи клубот е перфектна. Таму одам 4 пати годишно, на карневали одам секоја година и така низ годината уште 3 пати на лето одам, па мислам дека во мај, не сум сигурен. Сега бев пред 2 недели таму и поминав стварно супер, бев за Хајнекен, пуштав музика, имаше од Хајнекен официјална забава, супер поминав. Така, баш ми е драго. Она што ме интересира, ете без разлика што кажа дека навистина малку си присутен тука во Битола, но од друга страна како битолчанец ги имаш сепак настапите тука во Битола. Битолчани навистина важат за специфичен народ, посебно кога се работи за музиката. Каква е забавата, каква е атмосферата кога пушташ музика во битолски клуб или на некој настан кој што се организира токму тука во Битола? Битолчани реално се најспецифични за музичкиот вкус. И тоа на некој начин мене ми е драго, и секогаш имам посебен мотив да се покажам подобро пред битолчани, пред моја публика кај што сум дома. И ми е стварно драго, кога ќе пуштам пример во кафич во Битола, на пример во Инстинкт, таму одам редовно на месец дена. Секогаш ми е предизвик да имам некоја песна повеќе, некој стар хит да го вратам, да освежам и така натаму ми е како предизвик на некој начин. Так, имаш ли може би трема кога пушташ во Битола? Или Никогаш не сум да ти кажам за чудо, што најмали години никогаш не сум имал трема, не знам како се чувствува трема, дали како би било да имам трема. така, тоа е навистина убаво.
Ајде сега да ги запознаеме малку повеќе нашите гледачи. Кажавме дека си навистина доста добар во твојата работа. Каков тип на музика пушташ? Пуштам урбана музика, значи пуштам хаус музика, ама со примеси на се што е модерно, како јас не можам да се ограничам кон само да речам deep house пример. Јас пуштам хаус музика со примеси на се што е урбано, се што е модерно. Сепак да не е кич. Така. Некојаш знам да пуштам и македонска преработка во хаус верзија, пример на Сладкар, на Нокаут, на Каролина, не знам. И така натаму. Така, во секој случај, нели, сето она што Зависи од друга страна да, ќе биде да. интересно за самата публика. Колку често ете на самите настапи, на самите твои гостувања по клубовите се случува публиката, самите присутни да дојдат кај тебе и да ти побараат некоја песна или некој хит? Да ти кажам, редовно. Ама јас тоа многу убаво сваќам. Знаеш, тие ми даваат идеја. Јас таа песна најчесто што ќе ја порачаат, јас нема да ми текне да ме од тај пат нема ми текне ка постои да песна и тоа е сепак многу убава идеја. Се стварно некогаш одиме со спремен концепт, имаме идеја што сакаме. Ама кога ќе ти дадат некоја свежа идеја во текот на целата забава, стварно некој неубаво сваќа, јас некогаш би се изнервирал. Ама најчесто многу убава идеја ми дават, не знам, јас немам проблем со тоа. Така, навистина убаво што е така, ете што ги прифаќаш тие идеи кои што доаѓаат од самата публика и што ги реализираш во секој случај, бидејќи ете навистина има диџеи како што кажа се нервираат кога некој ќе дојде да им побара некоја музика. Да, сепак тоа ми дошло озвешување на целиот сет, да го речем, на целата вечер. Како што кажав, ние имаме со некој концепт замислен. И идејата на публиката, кога ќе се спој со твојата идеја, доаѓа стварно супер. Така е. И освежува на некој начин целата вечер. Ако ти побараат турбофолк музика, ви не пуштам турбофолк, за жал, ама тука е другар ми Јошката, се ќе ви испеј, се ќе ви запеј и ќеисвири и така. Така, значи. Да го поздравиме, поздрав Јошка. Ете, голем поздрав во секој случај. Различни вкусови на музика. Јас обожавам да сум на неговите забави. Не ја пуштам таа музика, не дека не ми е убав, напротив, ама секој со својот стил. А си се замислувал ли некогаш, ете, ако тоа е она што го бара самата публика, и ако заклучокот ете дека на некој начин може би подобри забави се тапрат на музика, дали некогаш би го сменил правецот или би останал во ова? Јас не би осменил правецот, сепак публиката, секој има публика и како да кажам, која што е желна за различни вкусови. Си знае на шо иде на некој начин, која собственик на дискотека ќе ме викне мене, тој знае што музика пуштам, што стил. И публиката сигурно ја запознаваат со мојот стил на музика. Неодатна. И јас сепак не би одбрал негде да одам, кај што има турбофолк цело време, јас додам како паднат од Марс да ме гледат на некој начин. И затоа сепак ја одбирам кај одам. И ретко, многу ретко одам во нови клубови. Во петокот бев во Гевгелија, за прв пат на отворање на клуб Банго се викаше. Тој беше затворен до 80-та година. Имаше отворање во петокот, тоа огромна хала, премногу голем клуб. И ми беше како шубе на некој начин, дали ќе поминам добро, прв пат во ново место, поминав феноменално. Пуштав премодерна музика, преубаво. Значи, секогаш треба да се размислува. Ако одиш на некој место кај што цело време како што реков има турбофолк, чудно е, не знам, може тие нема да те прифатат, ти нема да ја прифатиш та публика и затоа убаво е секој да размислува кај оди. Немој на секој место досегне сепак. Така се согласувам, нели, самите ние како личности, како индивидуи сме тие кои што одбираме каде да одиме, на каква музика или што е она во што уживаме. Кажи ми, како што кажавме, нели, си настапувал ширум Македонија, но кои се оние позначајни настапи, позначајни места каде што си пуштал ти музика, настрана, нели, од самите кафичи, од самите дискотеки, ете како што кажа, ти беше дел, нели, од Белата ноќ, тука во Битола, тоест си дел од Белата ноќ веќе неколку години наназад, ете некои такви поголеми настани каде што си бил дел. Па ќе спомнам, кога работев кај Сладкар во неговата продукцијска куќа Иноватива, подпишав договор пред 2 години, траеше 1 година, настапував како загревање за SARS од Србија. Имам настапувано
како загревање за DJ Таркан. Имам настапувано на Струмица Open Festival на Вигор сцената. Не ми текнува искрено вака, давата ноќ сепак ја спомним. Битни, како да ви кажам, секој настан ми е битен, мене не ми е стварно тие можеби настани имаат многу повеќе публика. Так. Ама на некој начин на тие настани е помала не голема е одговорноста, помало изборот на музика, како да кажам. А клуб, кафич, нормални настани треба повеќе музика и така. Така, а некое место што ти е предизвик во твојата кариера, каде што не си имал можност или ете Во да... Македонија или? Па, за сега за Македонија, после ќе позборуваме и надвор од нашата држава. Девар мислам дека немам пуштено. И би пуштал да ме викне. Така. Да ме мукирале. Зошто да не, нели во секој случај. Да. Сегде сум одел, не знам кај не сум одел, искрено вака ќе размислам. Буквално сегде одел. Ете баш сега брзо ме бара и за Крушево. Не знам кај не бил. Така, убаво е тоа, навистина ете вака кога ќе се слушне дека еден наш сограѓанин, еден наш битолчанец, освен тоа што е познат многу доста добро тука на сите битолчани, туку е познат и низ цела Македонија. Освен тука, нели си пуштал музика и надвор од Македонија, ако не се лажам? Сум пуштал еднаш со Ацо Конга. Така? Во Албанија сме пуштале. Тогаш Ацо Конга имаше договор со Филип Морис во тоа време. Тоа време работевме настани, како што ги спомна поголеми, работевме на промоција во Албанија. Работевме 5 годишнината од VIP оператор во Македонија, свиревме, работевме такви настани на производи и така сум имал една шанса да настапам надвор од Македонија. Така, но во секој случај верувам дека постои желба Па да, не, кај искрено, тебе. летово ме контактира за во Грција, ама премногу ми е окей тука што не ми се исплаќа ни финансиски, ни Така. поинаку да одам надвор. Стварно супер ми е тука. Немам ни една причина да одам во странство да работам. Во секој случај. Ете од тој твој еден настап кој што го имаше во Албанија, ме интересира каква е разликата со македонскиот народ и со присутните таму на тој настап, каков е фидбекот од страна на публиката? Искрено да ти кажам, тоа беше кога имав 16 години, пред колку иде, пред 7 години. Тогаш јас не ги разбирав работите како сега, мене ми беше сите играат, сите се смеат, ама сепак тоа беше корпоративен настап, како што кажа од Филип Морис. Енергијата беше тоа беше на некој начин приватна забава. Так. И поминав стварно окей. Значи музиката е универзална и сегде поминува добро. Начинот на кој што ти ќе му ја пренесеш е битен. А иначе таа музика да јас не измислувам топлавода на некој начин или некој друг. Начинот на кој што ќе му ја пренесеш на публиката енергијата едноставно. Тоа како ќе се комуницираш со публиката, со луѓето од тој град, со гостите, тоа е битното. А музиката е најмалку битна. Така. Сите иста музика имаме. Начинот на кој што ќе му ја доловиме музиката е тоа што е битното. Значи, моментално 90% од диџеите пуштат иста музика. Тоа не е тајна да речем, ама начинот на кој што ќе се пушти, тајмингот на кој што ќе се пушти, тоа е битно. Тоа е тоа што ме прави различни еден од друг. Така, во секој случај, нели, кога ќе знае самата атмосфера, Да. кога ќе го почувствува, како што кажа токму, нели, тајмингот да се Да, погоди тоа е во тоа. тој момент да се пушти тоа, нели, сепак е пресудно. Ајде уште малку би сакала да те навратам на твоите почетоци. Кажавме дека освен попрофесионално на 15 години, на некој начин уште од 10 години, така можеби првично започна да се занимаваш со пуштање на музика, но кога се роди кај тебе љубовта ете токму кон диџејството? Љубовта. Ти кажам искрено, уште бев дете, 11 години, како сите нормални во тоа време излегвавме на компјутери, игравме Counter Strike и случајно доwnloadирав програма што можеш од 2 песни да направиш една и си имав направено тоа што на компјутер имав свој компјутер дома. Си имав направено некоја верзија од 2 песни во тоа време, бев премногу среќен. Си ја слушав дома, па ја давав онака по луѓе. А тоа песна глупост, не ни звучи, ама мене беше како обсесија останато. И со тек на време, благодарение на
тогашно Fresh Union, на Васко, на Чипур, на Рале, тие се сепак легенди на Васко, собственик ментално на Горива продукција, на големите продукции во Македонија. Во тоа време тие правеа SOS фестивал Битола во август и тие ме земаја да гледам, да пратам, едноставно ми дадоа шанса да работам плеари во тоа време, појма немав никако се микса, ама сепак шансата што ми дадоа да видам, кај ме роди многу голема љубов. И многу сум благодарен ради тоа, сепак секоја чест за тоа. Така ете, на вистина повторно ќе речам да се даде шанса на... Тоа е најбитно, знаете. Кога ќе оседиш дека некој му треба твоја помош, многу е убаво чувството кога ќе му помогнеш на некој. Секогаш со задоволство му помагам, кој да ме праши, најмал проблем ми е. Само што сега се многу сменате генерациите, како онака егоистични се мислат дека се знаат и тоа е многу чудно. Јас кога бев 12 години сум појма нема. И ми беше задоволство, онака му досадвав буквално. Памтам кај Чипур, кај тие Алекс Нова, кај Рале сум одел по дома. Понака се дедам и да со музика, такви банални работи, знаете, што денеска нема шанси да се деси, имат интернет, имат YouTube, имат Google и мислат дека се знаат. А уствари човечките вредности не можат да ги научат. Тоа ми е многу криво. Не сум стар кој него, да сум 23 години, ама генерациите што се сега 15-16, сигурно нема да се спуштат на ниво да дојде или мене или некој било, да му рече како треба ова да се направи, да ми даеш совет за ова, како да се направи, сигурно нема. Тоа е многу лошо на некој начин. Така се согласувам, генерациите денешни помладите сметаат дека ако побараш ти совет од некој постар или поискусен, го сваќаат како понижување. Да, на некој начин онака како понижен, така со задоволство ми помогнал. Значи отворен си за соработката доколку нека млада личност дојде кај тебе и сака да научи проблем, нешто. помагам секогаш кога можем. Браво, на вистина секоја честа за тоа. Мене ми помагале, зашто да не помагам на други. Така, да ги научиш и другите. Она што ме интересира колку ете во тие детски години, кога ја откри љубовта кон диџејството, ја имаше поддршката од твоите блиски. Искрено ви кажам, моите дома ден денес се чудат. Порано не знам, си мислеа што прави детето, пари што вади. Дрога си мислеа дека продавам, искрено може глупа е вака на телевизија. Од каде пари, а сепак на 15-16 години големи пари носев дома, се чудеа. И цело време ме поддржува, значи активно мајка ми е се на Facebook, цел ден ме прати кај сум, што сум, зашто сум. И многу ми е тоа битно што се срекни, што ја сваќаат мојата работа и што ме поддржуваат на некој начин во сите тие работи. Така дека. Ете факултетот на некој начин што го учам за естраден менеджмент на БАС, уште да дипломирам, сепак е поврзано со ова. Јас немам да се видам нешто друго да работам. Науката едноставно со ова, со менеджментот, со контактите, си го сватив како обврска во животот. И учам факултет, што го има и тоа. Уствари, тоа што го учам е практично се го имам направено. Јас кога се запишав на факултет, сето што учевме, јас го имав практично направено во животот и само го научив теоретски. Така, во секој случај друго е нели кога ќе се има диплома. Не знаев, сето знаев, ама не знаев да го искажам. И сега некои работи не знам да ги искажам од тоа што сум го имал како искуство. А факултетот, тој смер ми помага на некој начин. Така, во секој случај те верувам дека ќе допринесе нели за уште поголемо развивање, дека да, од една страна тука е неформалното образование, но сепак тука од друга страна како што каже и теоретското, практичното си го имал, да, но во секој случај влијае да кажем, практично сум искусил многу такви ситуации, сепак е ова е бизнис. Знаете, се работи со луѓе, најтешко е се работи со луѓе. И сум го, како што кажам, сум си го свадил како обврска сепак ова јас. И ми е задоволство што ова обврска ми е животот мене, што секој ден станувам и думам, размислувам овај месец настапи каде, шо, како. Сепак сам се менаџирам јас и ми е супер. Ете, многу пати сум пробал да ме менаџират, ама не дека не ми било лошо, туку најдобро ми е сам. Сам најдобро си знам кај треба да бидам, зашто треба да бидам. Сепак друг да одлучува кај треба да настапувам, не ми е искрено. И затоа ми е поубаво. Се гледа со колкава љубов, навистина зборуваш за твојата работа и колку уживаш пред се во сето тоа и навистина се радувам ете кога млади луѓе си се одлучиле за нешто ете и се стремат ете да си успеат и да бидат успешни навистина во тоа што го работат. Ете секоја ти чести тебе
толку млада личност, но сепак имаш толку многу постигнато во животот. Многу. Скромен сум на некој начин. Скромен сум, јас никогаш не признавам што имам. Најмалку сакам да зборувам за тоа што имам постигнато. Сепак девата оставам да говорат. Јас едноставно сакам да работам додека луѓето не треба се представувам пред луѓето. Тоа ми е како цел да кажам. Така, и во твојот случај така, делата самите по себе си зборуваат за тебе и за твојата работа. Со оглед на тоа што повеќе години си присутен во оваа професија, колку време ти е потребно да се спремиш на некој настап? Знам дека тоа ти е секојдневие, секој ден си со музиката. Во смисла ме интересира како ги бираш самите песни. Дали имаш некој извор? Добро. Секојдневно дали го правиш тоа, па преслушуваш повеќе песни, па одлучуваш која ќе биде дел од некој твој сет? Искрено да ти кажам, најмалку слушам музика. Значи најмалку цело време, благодарение, па тоа е друга тема, да кажам. Најчесто музиката ја пратам од луѓето, сега имаме Facebook, значи стварно банално да не користиме тие алатки да ги речам. Значи имаме Facebook, имаме интернет, јас не преслушувам музика да седнам сако порано спуштај па ова е уба па та. Така да правиш селекција. Ги пратиш луѓето едноставно што му е. Јас сепак од тоа си правам верзии на мој начин, си наоѓам верзии што би одговарале на мојот стил на музика и на некој начин компромис имам меѓу вкусот на публиката и вкусот мој, стварно ми е супер. А тоа што рече дали се спремам, јас имам веќе спремна како колекција. И цело време јас вадам песни од неа, бришам од неа и таа ми стоим, таа ми е 10 години колекција, не 10-8 години. Од кога пуштам на лаптоп, пред тоа пуштав на цедиња, таа ја префрлив на лаптоп, од тоа пуштам на лаптоп, не е ми избришана, само вадам, клавам, вадам, цело време балансирам. Така се надополнува во секој случај. Не случајно ти го поставив тоа прашање, бидејќи знам диџеи постојано што спуштаат песни, имаат определени страници каде што чекаат да излезе некоја нова песна да ја слушнат, па се случувало од некои информации што ги имам во тек на ден да преслушуваат по 10, по 20, по 30 без разлика, па да направат некоја селекција од една или две песни што ќе бидат дел нели од нивните колекции. Не така и тебе е сосем друг случај. Поинаку јас цело време пратам топ листи. Сепак луѓето најмногу јас ги пратам. Битно е, има страници како е Beatport, Traxsource, DJ City, таа е DJ City американска, таа е најурбана. Таа има застапено и хип-хоп, и R&B, и хаус, и ретро, и латино, и се. И таквите страници се многу битни, точно, ги пратат. Ама тоа е сепак вкус на некој друг. Ти не можеш да изградиш стил заснувајќи се на некој друг. Ти треба сам да одбериш што е најдобро. Оди сепак многу има, го пратат пример топ 10 песни на, не знам, на Дейвид Гета. Тие се на Дейвид Гета, не се твои. И тоа е грешка, многу голема грешка што пратат друг стил. И времето што го трошат пратејќи го тугиот стил, забораваат на себе си. И јас едноставно не ќам така заснувам и супер ми функционира на мој начин. Точно се согласувам со тебе дека е поразлично кога една личност ќе си го изгради својот собствен стил и утре Андреј Ѓошев да го познаваат како Андреј Ѓошев, а не да те познаваат како некој што го копира стилот на некој друг. Значи. Едноставно, зошто да копираш? Сепак интернетот пак идеме до тоа. Интернетот има милион песни, секој ден излегваат милиони, илјадници песни, знам колку излегваат. И цело време можеш да пратиш да си направиш замисла, што сакаш да си одредиш, што би сакал да слушаш, да пушташ, да презентираш. Така, кажи ми, може ли добро да се живее, да си има еден убав живот од диџејството во Македонија? Мене ми е супер, искрено. Премногу добро живеам од тоа. Така. Финансиски, да речем, стварно сум супер. Би им дал советете, каков совет би им дал ти на сите оние млади кои што размислувате дали да започнат посериозно да се занимаваат со оваа професија? Многу е битно на почетокот. Јас кога почнував, немав своја опрема. Немав ни пари да си купам опрема, ти скапа. Во тоа време имав еден лаптоп, што моите би можеле да ми дозволат, ама тој не беше окей. Сепак ми требаше во тоа време и пол лаптоп. Во тоа време ќе спомнам DJ Чваре. Поздрав Чваре. Ми даде неговиот лаптоп, ми вика вети го, работи, ќе ми го платиш кога ќе имаш пари. Значи ми помогнал да имам лаптоп.
Ацо Конга ми велеше, еве ти, ова недела 5 свирки, земи ги ти парите, да си купиш опрема. Значи, многу е битно, како викат старите, фрли си пред тебе, знаеш зад тебе, или како беше однапред. Значи, многу е битно да се вложи, едноставно да се дава, за да можеш да земиш назад. И ти некој ќе си рече, ете, ништо, не давам, зошто одат со туја опрема, не дека е најбитна опремата, ама е битно љубовта кон што ќе ја дадеш и времето и се што ќе дадеш тоа за да се врати истото. Така. За се и во животот, нели е така, кога вложуваш во нешто и кога си упорен во сето тоа, ти се враќа назад. Бидејќи, како што кажав, целта на мојата емисија е што поблиску да те доловиме како личност, од една страна професионално да позборуваме за тебе, но од друга страна и малку поприватно. Нема проблем. Каков е Андреј Ѓошев во приватниот живот? Она што ми е неизбежно прашање во мојата емисија е како самиот гостин би се опишал себе си со неколку зборови. Искрено исто. Јас сум дали сум и на музика, дали сум дома, дали сум на факултет, дали сум на кафе. Јас сум така сум воспитан од дома и да нема некоја разлика во приватниот живот. Мене нема приватен и професионален. Мене ова ми е животот на некој начин. Јас не знам нешто друго да правам. Така, навистина си секогаш позитивен и насмеен, а во денешно време ретки се таквите луѓе. Треба да се трудиме, знаете, многу негативни работи има во животот. Цело време се среќаваме со негативни работи. Пред малце кој идев таму, прочитав Генијето од Македонија. Марко Чава сам починал мајка му од рак. Значи, тоа е сепак многу негативна работа, ама знам дека тој со тоа знаење, со тоа поддршка што ќе има од цела Македонија, ќе преброди преку тоа. И многу битно е да си позитивен спрема се. Цело време животот ни дава предизвици, негативни работи, негативни луѓе. Само треба да го пребродиме сето тоа. Така е, многу убаво кажано, се согласувам потполно со тебе. Кажи ми, како поминува еден твој ден? Да ти кажам, последните 2 месеци многу различно. Почнав да одам многу в теретана, ми стана ритуал, преубаво се осеќам. Браво. Иначе порано, мислам стандард ми станувам, одам на кафе, на широк сокак. Значи неизбежно е кафето на широк сокак. По 7-8 еспреса пијам на денот и никако немам да се откажам од тој еспрес, премногу го сакам. Денот ми почнува така, станувам, одам на кафе, на ручек, сега ручам дома, отивам в теретана, морам да пазам на храната и ми е многу поубаво што ручам дома, што и сам се учам да си правам храна, да се приготвувам некој салати, туна, стек што била. Браво. Тоа е теретана, сери многу гледам, заљубен сум во сери, премногу гледам сери. Со дена, ете, вчера до 8 савајле гледав сери. 9 епизоди во еден ден изгледав. 9 сати седев пред компјутер. Премногу, Премногу, навистина. стварно. А во однос на спорт, освен теретаната, дали може би имаш некој хоби, фудбал, кошарка, ракомет сум или? одел, на ракомет сум одел. Браќат мој беше капитен на Пелистер на времето уште и ме земаше на ракомет, јас немав кеф спрема тоа искрено. Никогаш сум немав кеф спрема спорт. Или па теретаната ми е интересно, ти одам тоа време што го трошам за глупости, ми е интересно одам 1 сат правам кардио, преубаво се осеќам. Стварно ете савајле, станав затнат, настинат, појдов 1 сат, си испадив, го избавив најлошото од мене, како нов сум сега. А кажи ми, кога немаш ангажмани навечер, дали знаеш да заглавиш до доцна? Ретко сум многу слободен во викенд, ама последниот пат кога бев, да ти кажам право, си заглавив и тоа убав бев излезен во Битола и си пиев едноставно, си уживам во вечерта, ама многу ретко сум слободен за да можам да си дозволам таква работа, да излезам како сите нормални во викенд. Најчесто сум на работа и ми е станато не знам викенд едноставно. И ми е чудно, ги гледам, онака се чудам што пред сите. А уствари јас сум излезен и ми е така чудно на некој начин. Бидејќи полека се движиме кон крајот на емисијата, навистина ужива во разговорот со тебе. Кажи ми само, кои се твоите идни планови? Ете, верувам, богата агенда, посебно и за периодот што следува имаш. Планови, да ти кажам, планови немам, едноставно оставам времето се да покажи. Сега ми е најбитно до нова година да дипломирам на факултет, па со тоа да почнам на некој начин да барам работа од понеделник до петок, есента, пролетта, зимата,
пуштам само викенди. Сепак на лето сум секој ден на музика. И ми е едноставно како сакам да сум посветен од понеделник до петок, ништо не правам, гледам серии, пијам кафе, а вака барем ќе го трошам времето на некој начин на нешто попаметно од гледање серии. Така. И кога рече сакам да најдам работа, што би можел да работиш? Каде се пронаоѓаш? Па, со факултетот сепак јавни настани, естраден менеджмент би можел да работам во не знам фирма за цигари, за алкохол, за такви работи сепак. Јас сигурно не би можел, не знам, во адвокатска канцеларија да работам или не знам. На тоа и мислев, дали би можел да бидеш да бидам службеник. Така, затворен некаде. Ти не е само дојдеш да работиш, треба да ти е интересно ти. Ако се сакаш да работа, ни еден ден нема да се доседиш на работа. Јас со музиката јас немам осетено ден на работа. Стварно е мачно, последните 2 години и возам сам. Пред тоа ме возеа, имав возач. Од кога почнав да возам, ја свадив целата разлика колку е. Сепак да не пиеш и чао, колку да се враќаш, еден да возиш по 200 километри напред, па назад, да пушташ цела вечер. Стварно ми е поинаку. Така, кога ти го поставува прашањето, последното прашање, мислев на тоа дали би можел да се затвориш некаде помеѓу 4 зида, но сепак сето тоа е работа со луѓе и таа отворена комуникација. Повторно ќе речам, навистина уживав во разговорот со тебе. Фала ти што си толку отворен, позитивен и насмејан цело време за позитивната енергија што ја шириш. Ке ти посакам уште многу успех, се разбира, се најдобро и сето тоа што го имаш замислено да ти се оствари. Фала ти сепак на поканата, на преубавото време поминато и се надевам ќе се видиме уште поубава прилика во друга емисија. Така, верувам и јас. Точно некоја журка. Така, се надевам. Благодарам уште еднаш. Почитувани, дојдовме до крајот на уште едно издание на емисијата Одблиску со јас. Верувам дека уживавте во денешниот разговор со мојот гостин. Мене ми останува само да ви се заблагодарам за вниманието со кое што не следевте. Се разбира да ве поканам и понатаму да останете на оваа фреквенција. А со нов гостин се гледаме точно за 7 дена. Довидувања!